Ја упатува мојата благодарност до сите граѓани кои гласаа за модерно, прогресивно и урбано Кочани, како и на нашите сограѓани во странство кои ни ја даваат поддршката, но немаа можност да гласаат за движењето Младите за Кочани на независната листа за советници, рече на пресконференција нејзиниот носител Венко Крстевски. По добивањето на едно место во Советот на Општина Кочани, тој најави исполнување на заложбите во предизборната кампања. Единствено нешто што можеме да ветиме е дека нашата борба ќе биде енергична и гласна за подобра иднина и просперитет на младите во градот. Воено, сакам на господинот Николчо Илиев да му ја честитам заслужената и убедлива победа, да му посакам многу среќа и успеси. Во чест на денешниот светски ден на глата, упатувам порак до господинот Илиев, кој е еден од неуспешните бизнисмени во државата и еден од најбогатите луѓе во градот, да даде поддршка на нашата иницијатива за формирање на солидарен фонд, кој ќе биде од помош на социјално загрозените семејства од градот, односно да се откаже од своите месечни примања, кои на годишно ниво се 1 милион и 190 000 денари бруто. Ние, како јас, како еден член на Советот на Општина Кочани, ќе поднесам иницијатива членовите од советничките групи својот месечен паушал да го пренаменат за истиот солидарен фонд, доколку иницијативата не помине со нивна подршка, јас еднострано ќе се откажам од својот паушал за сметка на солидарниот фонд. Во обраќањето до граѓаните беше дадена оценка и за текот на изборниот процес. Изборите поминаа во фер и демократска атмосфера. Значи, ние сме задоволни од резултатот, мислиме дека ова е огромен успех и прв ваков чекор на една независна листа да влезе со кандидат во Советот на Општина Кочани. Нашата борба продолжува, ќе бидеме тука, ќе ги следиме сите активности, ја повикуваме јавноста и луѓето кои имаат идеи и проекти да се приклучат на нашето движење. Крстевски најави дека во Советот ќе има конструктивна соработка за да се реализираат заложбите за напредок и развој на општината.